корисниците на социјална парична помош имаат обврска да ги обноват документите. Од јануари до крајот на март, примателите на парична помош задолжително треба да ги обноват документите, во спротивно ќе го загубат правото на социјална помош. Со обновата, како што информираат од Центарот за социјални работи, корисниците ќе ја потврдат материјалната и бројната состојба на нивното семејство. Во текот на 2016 година, односно од месец јануари до месец март, 31 март 2016 година, ќе се врши годишна обнова за неколку права од социјална и детска заштита, така да во текот на јануари, февруари и март очекуваме корисниците на постојана парична помош да ги обноват годишно своите документи како би можеле да продолжат со користење на правото на постојана парична помош. Исто така, корисниците на родителски додаток, кои користат родителски додаток за трето и четврто дете, се должни од 1 јануари до 31 март да ги обноват документите за користење на правото на родителски додаток. Корисниците на посебен додаток, односно сите оние родители кои имаат деца со посебни потреби, исто така имаат обнова на документацијата во наведениот период, како и корисниците на детски додаток кои се во работен однос, ако имаат минимални приходи по член на семејството и го користат правото на детски додаток, исто така имаат обнова на документи во тој период. За таа цел ги информирам корисниците, па и заинтересираните граѓани дека ќе се врши обнова во наведениот период. Доколку не ги обноват документите, следува престанок на правото на наведените права. Од Центарот за социјални работи истакнуваат дека обновата на документите на корисниците на парична помош е задолжителна, независно од тоа кога го оствариле правото на неа. Ваквата обнова се прави поради сомневање дека има лица што ја добиваат, а не ги исполнуваат условите за тоа.